Никогаш не престанав да мислам на тебе. Сакам тоа да ти го кажам. Би сакал да ти напишам дека сакам да се вратам. Дека ми недостасуваш. И дека мислам на тебе. Но не те барам. Дури и не ти пишувам. Не знам како си. А ми недостасува да го знам тоа за тебе. Имаш ли планови? Дали се насмевна денес? Што сонуваше? Каде одиш? Имаш ли соништа? Би сакал да те пронајдам, но немам сила, а немаш ни ти. И потоа залудно чекаме двајцата. Мислиме еден на друг. И запомни ме. И запомни дека мислам на тебе. Да, не знаеш, но ја живеам секој ден. Она што го пишувам за тебе. И запомни, потрагата и размислувањето се две различни работи. И мислам на тебе, но не те барам.